Здраво, бисови, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео, ден 1, односно парт 1, ја реновираме, уствари ја уредуваме или како сакате кажете, собата. Го реновираме паркетот и ја уредуваме собата. Може така се кажете. Така да, бисови, еве, денеска што работиме. Имаме потребни материјали тука, потребниот мајстор е тука, чиракот е тука. Што се дешава, кажи ми? Ова е боја мат. Мат? Мат и мат? Мат и мат. Е, па супер. Ја мислев мат немат, ама имат немат. Значи, луѓе, го полираме патосот, како што гледате, ваков е. Го полираме, го фарбаме прво со боја, една многу добра нијанса избрав. Па после? Па после, одозгора продирен лак. Ама пред тоа заборавив, го потполнувам овие празни линии со лепак и пилевината што остануваат од полирањето, така да без многу долговлекување, Ајде да ставете лајк, ставете сабскрајб, ставете комент, споделете го видеово и одиме со парт 1, реновирање и уредување на собата. Дечки, за почеток треба све да извадиме од собава, било каде, освен комодана и онај кревет што стана тука. Значи ги тргаме на страниве како што се полира, денеска само пола ќе се исполира, зашто полирам со машина и ова. Да не имат преголемо оптоварување на машина, као пола денеска, па пола наредниот ден. Денеска, сега да ја склопим маса, еве што викав на лајвови, дека не е заштрафена уште. Затоа вака. Ама и полесно е вака за склопување. Сега ова треба го однесам в подрум, па се гледаме од кога ќе испразниме собава. Дечки, гледате како се работи. Ќе собираме, ако не знаете ова, пилавин или како сакате речете го, што остануваат од стругањето. Ова брушањето или како сакате речете го и тоа. И тоа го ставаме во, покажи им каде е, во кутичката тама. После тоа ќе се меша со лепак и се потполнува, покажи им што е оно. Овие дупки овде. Ето така. Сега во лопаткава ги собираме и бам. После ќе ги ставиме во кофичката. Ајде така. Или прашина. Колку наполно? Ето вака. Ова да го истуриме овде. А иначе, еве, дечки, го тестирав лакот. Еве го, вака би испаднало. И после со идит со... Мислиш бојата, не лакот. Што мислам? Бојата, не лакот. Бојата и после идит Лак. Продиран лак. Така е? Дечки, мене ме видовте како сум со Маска. Маска. Она му е мојата. И нараквици. Мислам дека сме добри сега за сега. Нека одмори машината и ќе ви покажеме можда уште една штита ќе полирам како оди тоа и со машината, пошто тоа не ви го покажав, па мислам дека може да биде крај за денешно видео тука, па ќе продолжиме после. Епа, бисови, ајде да видите како оди полирањето. Значи, го земате ова врака, но ова се стиската. Еј, Јана, знато толку? Знаат. Одиме. Ова е, значи, гледате. Левчичко. Гледате? Е, така. Само со тоа нешто. Само по полека одиме со паузи. Пошто моторче во на машинава прегреват. И батерија во исто, значи по полека можеме да се сработиме како што треба, ќе биде све океј. Мислам дека ќе биде добро. Добро ќе биде. Сега бисто се гледаме попосле, можда и да го одјавиме видео, можда уште нешто друго ќе направиме, маскава заради прашинава што излега од оваа. Немаме ковид, немаме така да. Ковид. Гледајте уште малку еве полирање. И еве. А да беше што она, како се вика се? Една друга машина да плетце. Ето тоа ќе беше многу полесно. И све. Искрено, со таа машина ќе беше многу полесно. А со ова не оди. О, што обична машина треба да одмара, да прави паузи и затоа не оди толку лесно сега. Па полека, полека ќе видиме што ќе направиме. Тоа е тоа за сега, се гледаме после. Дечки, тоа е тоа од ова парт 1, Реновирање. Полирање, реновирање, како и да го речеме, реновирање на патосот и можда да ги исфарбаме ѕидовиве. Јано? Дали да фарбам ѕидови сиви? Пишете во коментар која боја да бидат ѕидовите. Еј, вака, пишете во коментар, стварно, која боја да бидит ѕидот во собата. Само Ѕидовите во собата, розева не која се боја? прифаќаат. Само розева не се прифаќаат. Женски бои не прифаќам, пошто моја соба е. Моја соба, ба. Така да, мислам, тука ќе биме на стримови, на лајвови, на TikTok, на видеа, почесто ќе има тука во собава. Затоа, гледајте. Не, како да го покажам ова? Браво. Ете го. Македонија. Добро, луѓе, што ми правиш масажа? Ми треба после оваа работа. А, не така. Луѓе, се надевам дека ви се допадна ова кратко видео од парт 1, како се Реновираме. Реновират, али реновират, али не како се реновира, туку како ние реновираме мојата соба, мислам. Како ми Како сам заедно со помош на Чираков. А ја ништо не помагам. Само си седам онде. Јана, знаете што помагат? Си пијат сокче, подават алат, пример, бургија, четка, што и да требат, и пак ќе си седнит. И ми зборит, нормално. Песна не пуштивме, а послушаме, дур работиме, али следно, мислам, следен на работа, а на видео нема да имат песна, пошто ќе добиеме копирајт. А да пуштевме песна, шубо ќе беше. Е, па да пеам ја исто ќе биде. Ама пак ќе добиеме копирајт. Ти многу го пееш? Ќе биде ко оригиналот? Ти да пееш, ти да пееш. А не, ја многу го пеам. Исто ко оригиналот, копирајт ќе добиеме. Ако пиеш, ако пееш. Луѓе, секогаш вака долго ги одјавувам видеата. Така. Се надевам дека не ви станувам досаден. Фала ви што го гледавте видеово. Ако ви се допадна, немојте заборавите да ставите еден голем лајк, ако не ставите дислајк. Пишете во коментар која Мал, мал, мал. Пишете во коментар која боја да бидат ѕидовите на собата. Некоја уба боја. Ама да не бидат премногу, као да речам, премногу као од африканција боја, нека бидат боја што ќе одговарат на соба. Пример, еве ја бојата, гледате на паркетот, оваа боја ќе биде паркетот. И пишете некоја боја што би одговарала на собава. Тоа е се, рековме. Фала ви што го гледавте ова видео. Ако ви се допадна, ставете лајк, ако не, дислајк. Поздрав, цена љубаво, се гледаме во наредно видео. Не знам кога. Чао!